Соларниот парк Стипион ќе се гради во текот на следната 2022 година кај Сушево, на локацијата која беше предвидена за карго аеродромот. За успешна реализација на инвестицијата, владата донесе одлука за утврдување статус на стратешки инвестиционен проект на Друштвото за производство на електрична енергија Остро Солар од Скопје. Овој стратешки проект ќе го реализира водечката француска компанија за производство на електрична енергија исклучиво од обновливи извори, Akuo Energy од Франција. Проценетата инвестиција се очекува да биде околу 270 милиони евра, за која во фаза на подготовка е посебен закон за реализација на оваа инвестиција, кој се очекува да се донесе во првиот квартал наредната година. Согласно планот, првите количини на електрична енергија ќе протечат во текот на 2023 година, а целосна реализација се очекува до крајот на 2024. Производството на електрична енергија е проценето на околу 650 гигават часови на годишно ниво, што претставува 16% од годишното производство на електрична енергија на АДСМ. Оваа фотонапонска централа ќе ги задоволува потребите на околу 116.000 домаќинства.